Кога ви почне болките? Болките? Раната и сутрина. Да, во... Во 5 и 5. Во 5 и 5. 5 и 6. И 7 беше. Да, и 7 беше. Мислам, сакам да ме прашам с нощи... Попропея петелите, сабайле. Застани малце. Значи с нощи пръв път имавте болки. С нощи пръв път имавме болки, да. Имавме тука, кай стомакот вака ме болеше. Имав много стомачни болки. Така цела, исках го гръче, видок. Кажем, имаше скочане ти раменя, болки во рбето. Добро, то не е, зато не сме дойдени. Ме болеше и гръбота се. Може да ти се бубрезите, чупе, може имаш бубрежна дисфункция, може, ке видиме, може панкреас или жълчката исто. Шо сбораш? Да, може со джигеро, може исто така да имате, ма ке видиме, треба да се проверим. Ама знаеш како, докторе, ние така се спиевме, но ти аз много месечарам и клоцам. И ние така бака се спиевме и аз почне опочна пишта. И аз отмарим бръвзи, не го чупе да билите така. Не се секира. Не може, нема гай, не ке проверим. Много се секира, докторе. Со яйници, магасти, ма нека почупе. Ама има малце порано, ама не вервам да е сега, не знам. До толку, а желудникот да е, тука ќе поврате в нешто хеликобактер. Ќе му викне в прсти да ќе повратеше. Битно кажете ми, дали се уште имате така благи болки? Има малци. Ајде, влезете си внатре. Влезете си тука внатре. Нема, нема. Тебе страф, мечка не страф. Ајде, заедно си влезе. Чекай, застаните му. Влези внатре. Мора сама да влези пациентка, тоа собата не е само за пациенти. Ке да свршиме со работа. Има не пишате ме не, седите, не. Ама... Почекайте малце тука, ке дойде жена. Ве молам, докторе. Ве молам, забрана да влез на невработени. Ве молам. И? Па са би требало да е поарна. Шо му правевте, докторе? Па му ставав инфантилни капки. Инфантилни капки? Е па, докторе, запетлайте си го патентот. Ви се гледа инфантилот.